програма посветена и намената пред се и најмногу за оние кои што сакаат токму со вежби и со убава физичка активност да го започнат денот и така да стартуваат наутро. Се надевам дека и овој пат уживавте и дека успеавте да научите нешто повеќе околу вежбањето или да ги примените сите овие вежби кои што нашите пријатели од FitKit ги подготвуваат за вас, гледачите на Македонија денес. Веќе е време и да отвориме првата тема во студиото. Драго ми е што ќе зборуваме малку повеќе за истата преса, заради тоа што мојата прва соговорничка е една супер талентирана личност и ќе можеме да слушнеме малку повеќе за сето тоа што таа го прави во светот на музиката, но овој пат имаме за цел и да најавиме еден убав хуманитарен настан, тоест концерт, од кој што секако дека ќе ве поканиме и вие да бидете дел. Еве на стартот неколку информации повеќе за настанот пред да започнеме со разговорот. Станува збор, како што реков, за голем хуманитарен концерт кој што го прави Магдалена Алексовска, секако со голем број на помагатели и организатори, ќе се случува во Домот на културата во Ѓорче Петров веќе утре на 3 мај 2018 година со почеток од 20 часот. Концертот е насловен да запееме со душа за Дамјан да слуша, а како што најавуваат самите организатори, ова ќе биде едно потполно уживање за душа од Моцарт до Simply the Best, што значи различни типови на музика и цел да се задоволат различни генерации и различни вкусови. Средствата кои што ќе бидат собрани од овој хуманитарен настан ќе бидат насочени за лекување на малиот Дамјан Поповски, кој што е жител на општина Ѓорче Петров, кој што има 1 година и 8 месеци и се уште, за жал, не успеал да го слушне гласот на својата мајка. Дамјан беше веќе опериран на 17. април 2018 година и му беше вграден имплант со чија што помош тој треба да почне да ги прима звучните сигнали. Трошоците за неговото лекување и одржување на овој имплант во постојана функција се сепак многу големи и затоа се случува целата ова иницијатива и овој хуманитарен концерт, каде што, како што реков, сите присутни, па и вие, доколку сакате и сте расположени, ќе можете да помогнете да се соберат што поголем број на средства. Еве во следните минути преку нашиот разговор ќе ја најавиме малку повеќе програмата, целата ова иницијатива, за и вие да добиете повеќе информации, како што реков, се надевам ќе ве поттикнеме да се вклучите во овој хуманитарен концерт и ова хуманитарна акција. Моја гостинка ова утро на истата тема, како што веќе најавив, младата Магдалена Алексовска, која што е талентирана, која што се занимава од рана возраст со музика, во моментов е ученик во средното музичко училиште, односно Државно музичко-балетски училишен центар Илија Николовски Луј. Таму пред се изучува флейта, но сепак е талентирана и за пеење. Реков, ќе слушнете каде досега имала можност да настапува, каде тоа ќе го прави во иднина, но и како се случи, ете таа да биде централна личност на овој концерт. Затоа, добро утро за Магдалена во Македонија денес. Добро утро. Ти благодарам што изви време, што дојде утрово да го најавиме овој концерт и да позборуваме за твојата работа и поврзаност со музиката. Ајде сепак да започнеме од концертот. Јас ги дадов информациите за што по конкретно станува збор, но како се случи целата ова иницијатива и оваа организација, па преку музика да се обидете да соберете што поголем број на средства за Дамјан. Се започна со општината Ѓорче Петров, која за моето патување во иднина во Америка, за настав во Карнеги Хол, ме поддржува и ми помага. И јас, како возврат, сакам да одржам еден концерт. Со тоа што одлучивме овој концерт да биде хуманитарен за Дамјан, да му помогнеме колку што можеме. Да, сето тоа треба, нели, да се организира, да се осмисли, како што пишува во она, нели, официјална покана, јас тоа го споделив, музика и уживање буквално од Моцарт до Simply the Best. Еве, ајде да дадем уште малку повеќе информации за нашите гледачи, што се всушност ќе биде изведено на овој концерт, дали пред се ти беше таа која што ја бираше музиката и тоа што ќе биде изведено, или тоа се правеше со заеднички сили, ајде така да кажам, заедно со останатите учесници и организатори? Па, јас одбирав да биде половично класично, половично поп, со тоа што првата половина од концертот, негде од 8 часот до 8:30, ќе има ученици од музичко-балетското училиште Илија Николовски Луи и воедно и граѓани на општина Ѓорче Петров. И, а веќе во вториот дел од концертот, негде од 20:30 до 22 часот, ќе има поп,
категорија, каде што ќе настапуваат Владко Илиевски, Ристо Самарджиев, Джокси, Милана Лукич и Благица и Туби. Еве, убаво што ги спомена сите овие имиња, заради тоа што преце, според ова што успеав да го слушнам, и твоите соученици од училиштето, а и останати личности веќе добро познати на нашата јавност, што се дел од музичката сцена, сепак имале желба, имале иницијатива и тие се вклучиле во целиот овој настан. Како, еве, течат и последните подготовки, како се подготувавте досега, каква е таа цела атмосфера, нели пред утрешниот и официјален почеток на овој настан? Епа, подготовките течат супер. Моментално се уште организираме, а вечерва е првата проба. И се надеваме дека ќе помине супер, бидејќи се чувствувам спремно и сите се спремни и едва и чекаме да биде концертот. Да, јас реков свириш на флейта, тоа е твоето нели основен предмет или еве да кажам смер на училиште, инструмент, убав инструмент во секој случај. Дали тоа значи дека во текот на утрешната вечер и ќе свириш и ќе пееш или единствено ќе пееш овој пат? Да, тоа беше поентата на целиот на целата поделба на концертот, бидејќи сакав да покажам да го покажам мојот талент на целиот концерт, со тоа што во првата половина ќе свирам на флейта, а во втората половина има на една песна каде што ќе искористам флейта, но сакав двете таленти да ги покажам. Двата таленти на сцената пред се со цел да уживаат оние кои што ќе дојдат и ќе бидат присутни, а воедно со тоа ќе можат и да помогнат, би рекла, на вистина спој и на убаво, а и на корисно. Кај нас барем досега се покажува дека има луѓе подготвени да помогнат во вакви ситуации, се надевам дека и овој пат ќе биде така. Гледам еден од твоите настапи, сакам чисто и да ги потсетиме нашите гледачи, добро те знаат од различни типови на концерти, фестивали и случувања досега, бидејќи иако имаш само 16 години, досега си навистина активна и си учествувала, како што реков, во голем број на вакви настани. Ајде да издвоиме барем дел од нив, што е оно што досега ти било најдраго и најзначено. Ајде ќе започнеме од настапите во Македонија. Од настапи во Македонија имам настапувано на Езерски бисери 4 пати и на Звездички 2 пати. Со тоа што имам учествувано и на детскиот фестивал Златно Славејче и во Хорот Пикола. Хорот Пикола, ете тоа е нешто сосема интересно и убаво искуство. Од овие кои што ни ги наброја, знаеме дека дел од тие фестивали имаат надпреварувачки карактер. Какви се досегашните успеси, предпоставувам дека можеш да се пофалиш и со понекоја убава награда, која што во секој случај дека значи и самата по себе стимул за оно што би го правила ти во иднина. Па, до сега највисока награда на овие надпревари ми била Гран При на фестивалот Звездички во 2016 година. 2016 година, ете едно убаво признание, највисоко на фестивалот, како што реков, убаво и предпоставувам голема мотивација. Не настапуваш само тука кај нас во Македонија, имаш прилика да симала и досега да настапиш и надвор од нашите граници. Ајде прво за пеењето, кои биле тие фестивали, места и земји каде што си можела да го покажеш својот талент? До сега имам настапувано во Белорусија на Славјански пазар. Тоа беше првиот настап на кој учествував надпревар. Потоа учествував на детска Евровизија, сум учествувала на надпревари во Рига, во Варна, Рига Симфони и Арт Старс. Имам учествувано на надпревари не само во странство, туку и така поблиску. Да. Да, на овие простори секогаш реков е убаво, секогаш искуство плюс, таму се запознаваат и нови луѓе, а секако и можеме да дознаеме до каде сме со работата која што ја работиме. Ајде да ги споменеме и менторите, професорите, неблиските, тие кои што те поддржуваат во оваа работа и кога станува збор за твојот инструмент, а и за пењето, на кого му должиш најголема благодарност за начинот на кој што свириш и пееш? Најпрво сакам да ги поздравам моите родители за големата поддршка и мојата сестра, која секогаш со мене вежба. Сакам да ги поздравам професорката по флейта, професорката по пеење и поддршката на сите што ќе учествуваат на овој концерт, на моите соученици и на моите другарки и другари. И
Ако што има иницијатива, има желба, ети тие да допринесат и тие да бидат дел. И како што рековме, да му се помогне на малиот Дамјан Поповски, се со цел неговото здравје во иднина да биде подобро и да се одржува. Нормално да може и тој да ги слуша, дај Боже, еден ден сите овие убави звуци и убава музика. Само уште малку можеме ли да откриеме околу програмата, бидејќи нели рековме Моцарт и Simply the Best, што ќе биде она што ќе се изведува, дали ќе има македонска музика или единствено тоа ќе бидат странски песни, каков е планот? Simply the Best во, во тоа мото беше само еден пример од каков вид на песни ќе има, но ќе има секако и македонски песни. За тоа што и Владко Илиевски, и Ристо Самарджија, и Джокси ќе пеат македонски песни, своите песни ќе си ги пеат, а и јас имам одбрано неколку македонски песни да отпеам. Имам и доста брзи песни, имам и доста бавни и се надвам дека ќе им се допаѓа на сите. Да, само уште нели накратко или неколку зборови за тоа како пред се ти лично се чувствуваш за тоа што ева овој пат можеш да помогнеш на некому на кому што тоа му е потребно. Дали досега си имала прилики да учествуваш на хуманитарни настани или можеби било каков тип на хуманитарни акции или пак можеби ова е прв пат за тебе да бидеш дел од една ваква приказна? На концерт хуманитарен еднаш имам учествувано и имам помагано за деца на кои им требало помош. А за хуманитарен концерт и за концерт кој е лично мој и организиран од моја страна, не сум имала, ова ќе биде првиот концерт кој ќе одржувам. Да, еве на овој начин го кршиш мразот, но се надевам дека и во иднина ќе бидеш со ваква убава енергија и убави иницијативи да се помага онаму каде што треба. Да позборувам и за она што те очекува после овој убав концерт. Наскоро, односно во месецот кој што следува, за тебе ќе се случи еден навистина значаен настап. Еве да представиме за нашите гледачи за што станува збор. Ќе бидеш дел од сцената на Карнеги Хол. Ама малку да подобјасниме за оние кои што можеби не знаат што значи за една млада личност, за еден млад музичар, баш на оваа возраст да може да има таа чест, би рекла, да настапи на сцената на Карнеги Хол. Па, се започна од еден надпревар, кој го најдовме на интернет, и на тој надпревар имаше побара да се пратат три песни, кои се како аудиција, и ние ги праќаме кај нив, тие ако им се допаја, одбираат. Со тоа што има 10 категории, а јас сум во категоријата мюзикл, и јас ја имав таа среќа да ја добивам наградата прво место во категорија мюзикл и трето место на целиот надпревар, со тоа што сите победници на категорија ги повикуваат во Карнеги Хол да настапуваат. А сега во јуни ме очекува настапот во Карнеги Хол, кој уште од мала го замислувам и ми е еден голем сон. Како се подготвува сето ова? Има ли сега интензивни проби, интензивни подготовки? Што е оно што ти од тога мораш да го подготвиш за кога ќе отидеш таму? Како ќе изгледа тој процес пред да се застане на големата сцена? Процесот е доста голем, со тоа што веќе одамна се почнати пробите и вежбањето за да бидам спремна за на тој настап, и потребно е да се однесе гардероба, шминка и секако гласот там. Да, гласот да биде во најдобра форма и најдобра подготовка. Тука се сите оние останати детали кои што ги спомена, кога се излегува на сцената, потребни се многу нешто за сето тоа финално да биде убаво и успешно. Во секој случај јас ќе ти посакам многу среќа и убаво да поминеш таму, да се представиш пред се себе си во едно најубаво светло и да бидеш среќна и задоволна, а во секој случај со тоа и на најдобар начин да ја представиш нашата земја Македонија. За убаво да го заокружиме нашиот разговор, еве што од тебе, уште еднаш од тебе, јас ќе те замолам покана за нашите гледачи, сите кои што ќе бидат во можност и расположени, каде и кога точно треба да дојдат за да му помогнеме сите заедно на Дамјан. Јас ве поканувам да учествувате на овој голем концерт хуманитарен за Дамјан Поповски, за да му помогнеме и еден ден да ги чуе нашите песни. Овој концерт ќе се одржи утре, на 3 мај, во 8 часот, каде што ќе има песна за душа од Моцарт до Simply the Best. И се надевам дека ако не посетите и ако бидете хумани, ќе уживате во овој концерт.
Така е, ти благодарам од срце, Магдалена, за твоето гостување ова утро. Јас не се сомневам дека утрешниот настан ќе помине во најдобро можно светло и дека она што сите го посакуваме, ќе му се освари и на Дамјан. Ти благодарам од срце. Ви благодарам и на вас. Да, ова беше покана за сите вас, драги гледачи, како што реков, кој што ќе имате време, желба, кој што сте во можност, утре на 3 мај, со почеток во 20 часот, да бидете во Домот на култура Ѓорѓе Петров, да уживате во она што како музичка програма го подготви нашата драга Магдалена Алексовска, заедно со незините пријатели и дел од луѓето кои што веќе ни се познати и долги години функционираат на нашата музичка сцена. Тоа беше нашата прва тема, се надевам дека овој апел до пред до сите вас кои што не следите. Сега ќе продолжиме со убава македонска музика, а веднаш потоа и втората тема во Македонија денес.